По пауза од точно еден месец пристигна нова донација од акцијата „Се грижиме за топол дом“. Тоа е само петта испорачана помош, а како донатор повторно се јавува исто лице. Лицето Мице Јанев од село Уларцени е по втор пат донатор. Претходната донација беше донесена, сега е тросет, ќе ја доставиме до Снежана Заува на улица Македонска 57 во Кочани. Снежана е благодарна за троседот, но смета дека државата треба да води поголема грижа за неа како самохрана мајка на тинејџер. Ова е задоволно, ама и не е пак задоволно, да кажам, со еден тросет. Оно би требало да ми се даде на мене, да земам јас како самохрана мајка, како самохрана мајка да си ги земам парите, не како социјален случај од 1400 денари. Јас плус имам добиено два удара, со два удара сам и операција сам праена, не сум способна за работа. Акцијата „Се грижиме за топол дом“ во Кочани и понатаму не ги исполнува очекувањата. Има 270 барања за помош, а се пријавиле само пет донатори. Значи, ни требат повеќе хумани луѓе, за да ги задоволиме луѓето секако што се поднеселе за донација, барат кога ќе се оствари, меѓутоа тоа не е до нас. Се барат донатори, хумани луѓе, за да можеме да помогнеме на посиромашните луѓе. И замолуваме повеќе луѓе да се јавуваат, за да можеме да ги задоволиме потребите на народите. Помош во мебел претходно добија уште четири семејства од Кочани, Оризари и Жиганци. Граѓаните кои сакаат да донираат можат да се јават на бесплатниот телефонски број 0800 55 800 и на мејл donacija@mtsp.gov.mk.